Според последните статистики на здравствените власти, од направени 1562 тестирања, регистрирани се 316 нови случаи на ковид-19. Најголемиот дел и понатаму се во Скопје, поточно 164. Поголем број на случаи има во Прилеп, 34, Куманово 16, Кавадарци и Неготино по 13, Тетово 12, Гостивар 10. Во останатите градови бројката на ново заразени е едноцифрена. Починати се 11 лица, по четири пациенти од Скопје, по два пациенти од Прилеп и Крушево, по еден пациент од Штип, Битола и Охрид. Сите 11 пациенти се починати во болнички услови. Институтот за јавно здравје регистрираше и 681 оздравен пациент. Вкупната бројка на ковид диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 107.479. Бројката на оздравени пациенти е 95.410, на починати е 3206, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 8863.